Повеќе од 6 часа се чекаше стартот на Собраниската седница за законот за јазиците, за кој ВМРО-ДПМНЕ поднесе 35.000 амандмани. Од Собранието предмалку во штуро сообщение информираа само дека дополнително ќе биде закажана 32-та седница. Александар го имаме во живо во вестите. Александар, добро вече. И покрај тоа што во најголем дел пратениците и од власт и од опозицијата беа во парламентот, официјални информации зошто се доцни со седницата се уште нема. Ниту пак дали денеска парламентот воопшто и ќе заседава. Имаше контрадикторни денески информации од собранието, некој велеа дека седница ќе има, некој велеа дека ќе нема. Имаше изјава, тоа е мислење од спикерот Талат Џафери, кој целиот ден го помина во неговиот кабинет, кој што кажа дека ќе има денеска седница. Таа најпрво беше закажана за во 12 часот, беше одложена, па новата беше закажана во 15, за на крај да испадне дека седница сепак ќе нема. А Борчова можеби не е изненадување, имајќи во предвид дека средбата помеѓу лидерите на ВМРО, ДПМН и на СДСМ, односно Заев и Мисковски, пред некој ден токму за одблокирање на парламентот не вроди со плод, така што остануваат активни оние 35.000 амандмани поднесени од опозицијата, така што во овој момент не може да се најде едно решение како да се откочи буквално парламентот и да продолжи тој со работа со 31-та седница на дневен ред, секако законот за јазици. Според некои непотврдени информации, се предпоставува дека оваа седница ќе биде закажана и ќе продолжи наредната недела. Иначе денеска во собранието може да се забележат и пратеници на ВМРО, ДПМН, кои што најчесто беа надвор од пленарната сала. Внатре беше само пратеникот Амди Байрам, кој што не можеше да одоле на целата тишина, па во еден момент и задрема. Меѓутоа, не се створи критична маса, односно кворум, за да започне оваа седница. Меѓутоа, денеска во собранието имаше една друга активност, имено таму пристигна и можеби очекуваната оставка на првиот човек на антикорупцијска комисија Тантуровски. Тој практично не го издржа притисокот од јавноста и по обелделувањето на ревизорскиот извештај на Управата за јавни приходи, каде што беа констатирани неправилности во однос на делењето на пари за патни трошоци, одржувањето на седниците, на делењето на парите и тоа колку средства земале дел од членовите на комисијата за XY работи, како например изнемување на станови. Ова практично е втора оставка. Најавите кои што ги добивме предмалку дека вакви оставки овие оставки практично ќе продолжат, се најавени веќе за текот на утрешниот ден. Сосема известно дека во наредниот период собранието ќе треба да избере и нова антикорупцијска комисија. Само за подсетување, обвинителството пред неколку дена отвори предмет под опран глас токму за сомневањето за финансиски проневери во оваа комисија. Денеска прв со реакција по ова прашање излезе премиерот Заев, да ја чуеме неговата изјава. Јас сум убеден дека на Македонија и треба сериозна антикорупцијска комисија, која што со сите меѓународни пракси ќе биде овде поставена и ќе биде будното око на следење на извршната власт и се што има допир со народните пари. И треба таква институција која што ќе биде за пример и еден од најголемите коректори на слабостите во нашиот систем. Така, на оваа тема продолжуваме со разговор со поранешниот прв човек на антикорупцијска Војслав Зафировски. Господине Зафировски, сосема очигледно дека ќе имаме нов состав на комисијата за спречување на корупцијата. Каква треба да биде таа воиднина за да не се случуваат вакви работи, односно квалитетно да се извршува својата функција? Не сум сигурен дали ќе се избира целосно нов состав на Државната комисија за спречување на корупцијата или ќе се изберат само нови два члена, овие кои си поднесе оставка, но како и да е, дефинитивно ќе има нови членови во составот на Државната комисија за спречување на корупцијата. Тоа што треба собранието да го направи е да направи избор на луѓе со интегритет. Пред се луѓе со интегритет, потоа луѓе кои се стручни, компетентни за вршење на оваа работа и се разбира зад себе да имаат едно квалитетно минато од реализирани активности во борбата против корупцијата, криминалот и борбата. Очигледно ќе има и прв човек, нов председател. Кој совет би му го дале доколку би имале прилика за тоа, имајќи во предвид вашето искуство? Најнапред би му посоветувал да ја погледнат, добро да ја погледнат Државната програма за спречување на корупцијата и спречување на судирот на интереси. Мислам дека таа треба да се надополни, да се видоизмени, потоа да поработат на
нов закон за спречување на корупцијата и спречување на судирот на интереси, би сугерирал на Собранието и на владата да одобрат средства да се примат дополнителен број луѓе да се вработат во Државната комисија за спречување на корупцијата како технички персонал и воедно Државната комисија во целост да се подпре на тие луѓе, бидејќи таму има навистина квалитетни луѓе кои си ја знаат својата работа и одлично си ја вршат своите, ги вршат своите задачи. Ви благодарам за овој разговор. Нема зошто, ви благодарам. Борче, нас секако ни останува да видиме дали во следните денови ќе има и уште оставки на членовите на оваа комисија.